Посредникот Метју Нимиц очекува голем напредок на средбите со државниот врв во Скопје и во Атина наредната недела. Ќе поминам две деноќа во Скопје и во Атина со државниот врв на двете земји, на кои се надевам на заемно прифатливо решение за спорот околу името, потенцира Нимиц во емисијата Гласот на народот. Медиаторот кој доаѓа во Скопје на 28 јули очекува добра соработка со новоименуваниот преговарач за името од македонска страна, амбасадорот Васко Нумовски, како што имаше со неговиот претходник Зоран Јолевски. Без политичка мотивираност од страна на Атина и конкретен ангажман од поголемите земји членки на НАТО и на ЕУ, не може да очекуваме какво било поместување во спорот зимето, оценува министерот за надворешни работи Никола Поповски. Најголем ограничувачки фактор во моментов е што нема речиси никаков политички мотив во Грција сериозно да се седне и да се бара решение за ова прашање. Коментирајќи изјавата на Меркел дека спорот со Грција се однесува и за идентитетот, а не само за името, Поповски рече дека не е никаква тајна дека од самиот почеток амбициите на Атина се многу поголеми и се сосема надвор од каква било меѓународна правна рамка или демократски стандарди. Македонија во континуитет и оваа година напредува според индексот на човековиот развој, се посочува во најновиот глобален извештај за 2014 година на програмата за развој на Обединетите нации. Во документот земјата е рангирана како 84-та од 187 земји и спаѓа во категоријата земји со висок човеков развој. Во престижниот национален келтско-римски музеј во Манхен, Германија, синоќа беше отворена меѓународната изложба со наслов Златното лице на непознатиот македонски крал, македонците и келтите од брегот на Охридското езеро, проект кој се реализира со поддршка на Комисијата за образование, аудиовизуелност и култура при ЕУ. Германската, но и пошироката европска јавност во текот на наредните месеци ќе имаат можност да се запознае со извонредното културно богатство на Република Македонија. Авион на алжирската компанија Air Alger со 116 патници и членови на екипажот исчезнал од радарот 50 минути по полетувањето. Алжирската национална компанија по полетувањето изгуби контакт со својот авион, јавува France Press. Associated Press пак пишува дека авионот 50 минути по полетувањето загубил контакт со контролата на летање. Авионот полетел од главниот град на Буркина Фасо, Уагадугу, и летел кон Алжир. Европскиот суд за човекови права ја осуди денеска Полска поради незиното соучесништво во спроведувањето на програмата за тајни затвори на ЦИА насочена против наводни терористи. Според судот во Страсбур, полициските власти во периодот меѓу 2002 и 2003 година соработувале со илегалниот трансфер на двајцата осомничени и дозволиле тие да бидат задржани и сослушувани на територијата на Полска.